Јавното предпријатие Паркинзи на општина Центар во соработка со сообраќајната полиција Скопје во периодот од 17 до 23 ноември оваа година со помош на специјалните возила Пајак отстраниле 134 непрописно паркирани возила, кои го попречувале нормалното и безбедно одвивање на сообраќајот, извести Паркинзи на општина Центар. За трајно решение на сообраќајниот метеж и проблемот со неправилното паркирање, неопходна е поголема сообраќајна култура. Затоа јавното предпријатие Паркинзи на општина Центар и СВР Скопје во наредниот период ќе продолжат со секојдневно отстранување на сите непрописно и несовесно паркирани автомобили во општина Центар, со цел да се подигне сообраќајната свест на повисоко ниво и да се зголеми безбедноста во сообраќајот, соопштуваат од Паркинзи на општина Центар. Градоначалникот на општина Газибаба Бобан Стевковски сподели дека потпишал важен договор за поддршка на проектот Инклузија на деца роми во јавните општински детски градинки, со кој обезбедуваат целосно бесплатен престој и инклузија на овие дечиња во предучилишното образование. Инклузијата се спроведува во клоновите на градинката 25 мај, каде што родителите се целосно ослободени од надоместок за престој на нивните деца, посочи Стевковски. Тој додава дека секое дете е драгоцено, затоа општина Газибаба активно работела овие дечиња од најмала возраст да бидат вклучени во воспитно-образовниот процес и да ги имаат истите можности како сите други деца. Како локална самоуправа имаме обврска да создадеме услови во кои секое дете ќе расте, ќе се развива и ќе прерасне во самостојна и силна личност. Грижата за секое дете е наша заедничка мисија, порача првиот човек на општина Газибаба. Се работи низ целото Скопје, паралелно на повеќе локации низ целата територија на градот, информираше градоначалникот на Скопје Урце Георгиевски. Екипите на градот интервенираат со ладен асфалт за затворање на ударните дупки на булеварите и улиците, брзи зафати кои се неопходни поради зимските услови. Напролет, кога временските услови ќе дозволат, се насочуваме кон сериозна, темелна и целосна обнова на коловозите. Паралелно ги ослободуваме тротоарите за пешаците преку поставување на столпчиња. Тротоарите не се паркинзи и повеќе нема да дозволиме така да се третираат, извести Георгиевски. Како што информираше во централното градско подрачје и на сите места каде што е потребно, се поставува нова урбана опрема, со цел да се внесе повеќе ред, функционалност и достоинствен изглед на јавниот простор. Градиме чекор по чекор, со јасна визија и решеност да го вратиме Скопје на местото кое го заслужува, порача првиот човек на град Скопје. Градоначалникот на општина Бутел Дарко Костовски информираше дека започнува целосна реконструкција на улиците во населеното место Бел Камен. Ветеното го реализираме и започнуваме со изградба на нови 4 улици. Овие улици ќе добијат нов асфалт по машинското вадење на постоечкиот и дотраен асфалт, истакна Костовски. Тој додаде дека сите овие инфраструктурни зафати кои ги превземале во сите населени места значат надминување на постоечките проблеми и подобри услови за граѓаните на општината. Нема заборавени места, вложуваме во сите места рамномерно, порача Костовски во својата објава на социјалните мрежи. Градоначалничката на општина Кисела Вода Бети Стаменковска Трајковска заедно со министерот за спорт Борко Ристовски изврши увид во градежните активности за комплетна реконструкција на спортската сала Расадник. Темелната обнова на оваа култна сала, која долги години беше оставена во руинирана состојба, се одвива со забрзана динамика на реконструкцијата која започна кон крајот на 2024 година и е финансирана од Министерството за спорт и предходеше комплексна правна постапка што целосно е спроведе општина Кисела Вода, вклучувајќи го и финансирањето и нарачката на проектот за целосна реконструкција. Заедно со министерот Борко Ристовски направивме детален увид во тековните градежни активности во салата Расадник. Како локална самоуправа општина Кисела Вода тогаш, предводена од мојот претходник Ѓорѓиевски, ја водеше целата постапка од правната подготовка до изработката на проектот. Задоволна сум од тоа што го видовме на терен и од степенот на досега извршените работи. Благодарна сум на министерот за обезбедените средства, затоа што токму ваквата силна институционална поддршка овозможува Расадник конечно да се обнови и да го врати своето вистинско место во спортскиот живот на општината, истакна Стаменковска Трајковска. Таа вели дека оваа сала некогаш била дом на спортскиот клуб Вардар и искрено се надева дека повторно ќе го добие тој статус. Што ми
Вечно ќе ја